Rano jutro su prometnoj nesreći kod Nove Gradiške poginuo je makedonski pjevač Toše Proeski u terencu Tuareg. Дойди без лада, зошто? Дойди без срце, да те гушнам, само и готово. Ама само да те гушнам. Леле, има и некои што не ме сакаат. Се викаат, бегај бе будала. Ама те молам. И сад от тамо слушам неки коментар. Како не чуеш глух тару једен? Значи! Шта требамо да значи што сам добио прстен у руци? Шта значи? Таму горе има ли некој? Филмот Гладиатор сте го гледале? Е, уште еден коњ ми фали и меч и еден тигар и како гладиатор. Сакам, ме сакам највише, најмногу, најмногу ме сакам. Слика на животот која се доживува на самиот концерт. Значи, од совршенството на 30.000 луѓе на стадион, човек да се врати на суштината и од таму кај што се врати. И да ги поздрави мама, тато, од почетокот до крај. Премногу ве сакам, вечерва никогаш нема да ја заборавам и ќе чекам да се случи следна вако. Ве сакам од срцето и од душата. Чао, Македонија!